Блажени се оние што плачаат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат Бог. Блажени се миротворците, зашто тие синови Божји се. Блажени сте кога ќе ве гонат и прогонат заради мене. Блажени се кротките по дух, тие ќе ја наследат земјата. Блажени се гладните за правда, зашто тие ќе се наситат. Исусе, на смрт беше за нас. Исусе, слушам Твојот глас. Исусе, Божјо царство ми врти. Исусе, крвта Твоја нас ме освети. Со позитивни и негативни емоции, така да микс, нема многу што да кажам. Пак полудува егејскиот ветер, ќе го тажиме Илинден, што го испоганивте сношти. Првиот, вториот, третиот, Херонеја, Крушево, Свети Прохор Пчински, четвртиот, раскинување на рамковниот, преспанскиот, сатанскиот, дувај ветру, не сме стебло без корен, Македонци сме, крепиме со милениуми на мајкава земја, иако дуваат ветровите. Европо, Европо, уште колку македонска крв, рамки, делби и огради се потребни за да се наситиш. Земјо моја, распната на крстот на демократијата, ќе воскреснеш повторно да го спасиш тој безбожен свет, да го просветлиш. Кога фури ветрот во тој налет на стихијата, ако бевме стебло без корен, ќе не однесеше историјата во невратка. Но еве сме сега и овде, сѐ уште не ни чкосуваат, рамкосуваат до балчак, Нашите одродени браќа и пријатели се обидуваат да не креат во воздух, да не одвеат напред со силата на Свети Дух. Крепиме. Ако ја спасиме Македонија, ќе го спасиме светот. Ако ја спасиме Македонија, ќе се спасиме себе си, нашите деца, ќе го спасиме светот. Ајде, ајде да си подадеме рака и да ја спасиме, да ја спасиме. Ќе дојдам при вас, откако пропатувам во Македонија, оти ќе минам, ќе минам преку Македонија. Ах, таа Македонија! Татко мој, ти благодарам за се што си ги создал Македонците, што си ги дарувал, што си им дал име, што си не запишал во Божјиот катастер, што не научи да ги пееме песните по кои не познаваат, да ги играме ората, да правиме цркви, да се радуваме, што не научи да простуваме, што не научи да простуваме. Зошто ако некој те удрил по десниот образ, заврти му го и другиот. Ако некој се суди со тебе за да ти ја земе кошулата, дај му ја и горната облека. Ако некој те натера да одиш со него една милја, ти оди две. На оној што бара од тебе, дај му и не го одбивај оној што ти сака нешто назад. Македонец е човек со мудрост Ѓорче Петрова, со сила Гоце Делчева и со полка, полка Петрепашева. Македонец е човек со мудрост Ѓорче Петрова, со сила Гоце Делчева и со мудрост, односно со болка Петрепашева. Ќе дојдам при вас, откако пропатувам во Македонија, оти ќе минам, ќе минам преку Македонија. Секој ден минувам низ Македонија. Тоа е една недоиграна драма. Тоа е највеличествената приказна. Тоа е приказната за народот кога го избра Бог за да се шири светото Евангелие. Тоа е распратиот народ. Тоа е народот кој пее на свадбите песни за својата гибел, како, на пример, „Спиштеја жени, деца во село Загоричани“, вистински настан, ние ја играме песната на свадбите, замислете. А Каравангелис и Мелас правеле колеж, геноцид врз жени и деца, а грчкиот владика ги именувал како Христови војници. Ја знаете песната. Македонец е човек, не е само етнос и едност, духовна сила и величие. По тоа не познаваат. Ја знаете поговорката: „Во Македонија немој да пееш, немој да свириш, немој да играш, ќе те надпеат, надиграат и надсвират.“ Но јас велам и вака: немој ниту да плачеш, оти ќе те надплачат, бидејќи толку луѓе се убиени, толку крв е пролеана, нашите соседи немаат ни доблест како христијани да побараат прошка, да се извинат, да ги отвориме границите, да живееме како браќа и пријатели, да живееме како Исус Христос, да им простиме на непријателите свои, да се молиме за оние што не навредуваат и гонат, да бидеме синови Божји, да бидеме Христови војници, Исус Христова Македонија, зашто тој ни го дал името, тој не запишал, тој ни дава сила. Кој може да не избрише? Ако е Бог со нас, кој е тогаш против нас? Замислете, Бог ви го дал името. Дали ние мислиме дека можеме сами да се бориме во овој свет, каде нема правда, нема љубов, се краде, ве лаже, ве труја, ги тераат народите едни против други, да влегуваат во сатански круг и да се мразат? Ние остануваме Македонци. Простете и да ви биде простено. Ние сме им простиле на сите наши соседи. Последниве 100 години ние не ни знаеме колку луѓе се убиени. Земјата не може веќе да ја прима крвта. Костите се расеани. А остануваме во љубов. Не сум сретнал Македонец кој го мрази својот непријател, туку простил, а тој продолжува и денеска како некое училиште за народите околу нас, кои изгледа дека се попримитивни, да научат како да се пее, како да се љуби, како да живееме во Божјата љубов, како да останеме тоа што не запишал Бог, Македонци. Друг народ со такво име нема, има со додавки. Јас не се лутам во името на Исус секој од нашите соседи да се нарече Македонец. Но не можеш, синко човечки, ти мене да ми го одземеш правото кој ми го дава мојот Бог и ме запишал како Македонец, само Македонец. Ти додавај си што сакаш, можеш да бидеш ваков, таков, инстант, онаков. Еден останува, еден, оној што го сонуваше апостолот Павле, кој велеше: „Дојди, дојди во Македонија и помогни ми.“ Спасов. Спасов беше Ѓорѓи тука. Спасов. Го знам Ѓорѓи. За тај човек немам никакви зборови убави да кажам, затоа што немаше њук да ислуша нешто или да го замолиш нешто да каже. Беше и во Софија амбасадор. Не знам, не знам. А он што добил форма, ништо, таму фактички ништо не помогна за да Ништо, ништо. А благодарение на двајца момци од Културно-уметничко друштво, они најдеа доле кои да направат за нас носии. И ние сами ги финансираме тие носии, они ги донесеа. Амбасадата не сакаше ни да излезе у сусрет да ги донесе носии што беа. I want to say that Your impression about this meeting? Even though I couldn't understand many things, I think that the message was very clear and very powerful and really went to my brain and my mind, and I could understand a lot about what is going on, about Macedonia, about the history, the past, the present and the future. So everything was done very meaningful and very powerful to all of us. So I think it was an excellent performance. I loved it. Everybody can come here and listen, see and feel it. And they will understand what is going on. I did very well. Gracias muchas. Welcome. Gracias muchas. You're welcome. One little bit on Spanish, honey. Something on Spanish. En español. Español. Nobody will understand. Doesn't matter. Oh, it translate in Skopje. Okay. Skopje. Bueno, chicos, pues he pasado una buena noche con vosotros. Me ha encantado compartir con tantos macedonios lo que está pasando en vuestro país. Me parece, pues, en fin, que no entiendo mucho de política, pero no estoy contento con la situación de lo que está pasando en Macedonia. Y yo pienso que todo el mundo tiene que darse cuenta, tiene que ver lo que está pasando ahí y tiene que reaccionar y que todo el mundo participe de una forma positiva para hacer un cambio y que todo se solucione. Porque me parece que Macedonia es un país estupendo, tiene mucha cultura, la gente es estupenda, es precioso, la comida, el tiempo, un país mediterráneo como muchos que hay alrededor, precioso, y todos tenemos que cuidarla, tenemos que apoyar a Macedonia, ayudarnos los unos a los otros para que siga para adelante y, en fin, y cuidar el mundo, que el mundo somos todos en cada sitio diferente, y a mí me encanta Macedonia. Muchísimas gracias. Buenas noches. Muchas gracias. De nada, a vosotros. Thank you very much. Thank you. Thank you. Muchas gracias. И готово, и сега се спие. И денеска велам: Господе Исусе Христе, отвори им ги очите на нашите слепи водачи, што не продава, што не пизма, што сеат омраза, луѓе кои се дојдени само за пари. Сребролюбието е најголемо зло, вели Исус Христос. За колку пари ќе си ја продадеш душата, македонски политичару? За колку пари ќе не однесеш во некој концентрационен логор? Зарем не се плашиш од Бог? Кога човекот е надвор од Божјиот закон, влегува во старозаветниот закон: око за око, заб за заб. Проверете и истражете македонските олигарси кои плячкаа, кои ги растураа фабриките. Проверете и распрашајте се кога ќе дојдете во Македонија што се случува со нивните семејства и деца. Дали виделе аир од парите со кои ги продаваа работниците, ги оставија на улица? Проверете. Бог не може да се лаже. И затоа ќе дојдам при вас, оти ќе пропатувам по Македонија. Оти ќе минам преку Македонија и ќе останам во Божјата љубов и ќе ги пеам песните и ќе победувам со култура, ќе победувам со духот, ќе победувам со духот, со духот Господов. Во заумно време, кога се берете во себе, како столетен бор, возвишена мисла созрела. Човек, човек, цел век, ќе биде век, столетие на Бога и искушение земно. Душа Божја, родение, родение би, посребрена нитка следува Светиот Дух, род дарувајќи во земно тело се оплодува. И пород, и блаженство, и љубов, се роди човек, и би човек, и остана човек, и искушенија натискаат, и безбожно време стичкосува себесен, родот, духот, Македон свет, да го слушаат. Од една страна Светиот Дух и вербата во Бога, од друга незнабожците исполнети со мраза, и вие, роде мој древен, избрани души просветлени, крстени со вода, со оган, со Свети Дух, крстени со религија на дарување. Им даривме се, сакаат да ви одземат се. Се молам за вас. Јас, раб Божји, срцем и душом и духом твоим глаголав молитву. И велми ќе тргнам јас во чисто поле, под красен месец, под јасни ѕвезди, под облаци што пливаат. Ќе застарам јас во чистото поле, со облаците ќе се облечам, со небесата ќе се покријам, на главата ќе го ставам јасното сонце, ќе се обгрнам со острите ѕвезди, да ме вардат од секакво зло и ќе си останам тоа што сум бил, што сум сега и овде, Македонец, Салво Господа Исуса Христа, Македонец, Македонец ќе си останам, за навек ќе си останам. Амин, амин, татко мој, Господе Исусе Христе, ја предавам Македонија во Твоите раце, ќе си останам Македонец во Тебе, Господе Исусе Христе, ќе си останам. Амин, амин. Во секого од нас, во секого од вас спие по еден заспан ангел. Ајде да ги разбудиме ангелите и да останеме Македонци будни. Ајде да ги разбудиме ангелите и да останеме Македонци будни. Да зборувам на сите човешки јазици. Рахма силајам бирахти син. Ако љубов немам, ако љубов немаш, ако љубов немам, ништо. Ништо не сум. Македонија е една голема љубов. Недоиграна драма. Божја невеста. Солзата на Исуса Христа. Избран сад да се шири светото Евангелие. Јас верувам во тоа и останувам таму, во таа Македонија. Кога зборувам за Македонија, застанувам пред Бог, зашто Тој ми го дал името. Дојдете и вие. Дојдете во таа Македонија. Мир вам во Божјо Царство Небесно. Ќе дојдам при вас откако пропатувам по Македонија, оти ќе минам по Македонија. To be or not to be, that is the question. Прашањето е дали секој од нас ќе остане во тоа што го создал и менувал, го дарувал, го облеал со љубов семоќниот Бог. Останите им во љубов, Македонци мои. Амин. Амин. Имам некои сетиња од Пиринско се претежно што сме ги снимале, по четири има, кој сака може да земе, слободни се. Река се. Свадбата добро помина, мислам сѐ беше во ред, како за прва средба организирана тука во Лондон. Така да, мислам дека као за почеток е сѐ по нешто најдобар ред. Тоа е. Да го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Е, убави деца, убави. Блажени се бедните по дух, зашто нивно е Царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилувани. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат Бог. Блажени се миротворците, зашто тие синови Божји се. Блажени сте кога ќе ве гонат и прогонат заради мене. Блажени се кротките по дух, тие ќе ја наследат земјата. Блажени се гладните за правда, зашто тие ќе се наситат.